Во 9 часот и 5 минути денеска, времето на смртта на Мустафа Кемал Ататурк се одржа свечена академија. Исто така, за делото на Ататурк, Сдруженијето на турски новинари од Македонија и Сдруженијето на новинари од Анкара, денеска и утре во Битола, организираат симпозиум. Целта ни е во овој ден, значи, на денот на смртта на Мустафа Кемал Ататурк, да се спомене и воедно да кажеме дека тој е голем човек како за Турција, така и за турците од Македонија и на Балканот. Нашата цел е исто во исто време, Македонија се соочува со големи проблеми со името со нашиот сосед Грција. Во исто време сакаме да истакнеме дека Македонија, Република Македонија постои со уставното име и еден вид на пропаганда на дека Македонија е Република Македонија. Тоа сакаме да го кажеме на сите земји како во Балканот, така и на Европа. На симпозиумот присутни се професори, научници, новинари, осем од Турција и од Македонија и од Босна и Херцеговина, Грција, Бугарија. Он ваши први слайда се ерсак. Тук е познат како човек кој пила голем значај на информацијата. Се смета за револуционер во област на културата. Посебно има голем привнес во зачувањето на автентичниот турски јазик, со што изграда еден механизам за заштита на турскиот јазик од другите јазици. Министерот за одбрана Зоран Конјановски рече дека овој симпозиум е доказ за пријателството меѓу Македонија и Турција. Како министер за одбрана на Република Македонија и во оваа прилика сакам да истакнам извонредната соработка што како Министерство за одбрана и армија ја имаме во изминатиот период. Соработка која се гледа преку донациите што турската армија во изминатите години ги додели на армијата на Република Македонија и преку големото несебично пренесено искуство во школувањето на старешинскиот кадар на нашата армија во турските високообразовни центри. Денеска на симпозиумот ќе се одржат сесии на тема политиката на Ататурк кон медиумите, Ататурк и турскиот јазик, Ататурк и културата, а утре сесијата Ататурк и Балканот.